почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, почитуван прв ректор на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, почитуван градоначалник на општина Штип, почитувани проректори, декани, продекани, професори, соработници, драги студенти, почитувани претставници на медиумите. Неколку години по ред присуствувам на првиот академски час на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, но овој пат особена чест претставува фактот што започнува јубилејната 10-та академска година. Затоа најнапред дозволете ми од мое лично име и од име на владата, на Министерството за образование и наука да ви го честитам јубилејот, како и сите досегашни успеси, позитивни резултати и достигнувања во наставната и научна истражувачката дејност. Ви посакувам и понатаму да бидете максимално посветени во создавањето на квалитетен кадар и секако да продолжите да давате придонес кон севкупниот развој на државата. А познавајќи ги лично повеќето од вас, со сиот ентузијазам кој го поседувате и работите за остварување на мисијата на оваа институција, немам причина да верувам дека ќе биде поинаку. За речиси една деценија Универзитетот Гоце Делчев прерасна во ценета високообразовна установа која се позиционираше на второто место на ранг листата со најдобри универзитети во Република Македонија според критериумите на влијателниот Шангајски Џиао Тонг универзитет. Тој постојано ја зголемува својата конкурентност на национално ниво, но и атрактивноста на меѓународниот план. Станува сѐ поинтересен за младите луѓе кои одлучуваат овде да се надградуваат и да стекнат факултетска диплома. Тоа е плод на заложбите на менаџментот, професорите, научниците и соработниците и сите други структури на универзитетот кои учествуваа во воведување на нови, но и надградување на постојните студиски програми. Во отварањето и функционирањето на нови единици во составот на универзитетот, од кои дел се единствени во регионот, како на пример Филмската академија во Охрид, резултат на заложбите за континуирано унапредување на универзитетската инфраструктура, преку отворање на нови објекти за потребите на студентите, нови лаборатории и научни центри, современи спортски терени, универзитетски гласила, од кои посебно би го потенцирал основањето на првата универзитетска телевизија во земјата. За таа цел, дозволете ми посебно да изразам мојата благодарност до актуелниот ректор, професор доктор Боев, но и до првиот ректор, професор доктор Митрев, со чија што поддршка и соработка, заеднички овие 10 години успеавме Универзитетот Гоце Делчев да го направиме една од најсериозните, а кој не и најсериозна високообразовна установа во Република Македонија. Почитувани присутни студенти, повеќе од 20.000 ваши колеги во изминатите години седнаа во овие клупи, направија вистински избор. Убеден сум дека и вашиот избор не е случаен. Вие сте добро информирани и секако ценам дека умеете да го препознаете квалитетот. Овде можете да стекнете одлично теоретско знаење низ предавањата на врвните експерти од секоја од застапените области. Да поминете добра практична обука во рамки на универзитетските капацитети или пак во рамки на работните процеси на бројни влијателни компании со кои овој универзитет соработува. Преку програмите за мобилност и имплементацијата на билатералните и мултилатерални проекти, имате можност да ги сознаете искуствата на вашите колеги од странските партнерски универзитети. Можете да добиете и директна финансиска поддршка во студирањето, затоа што универзитетот доделува 500 стипендии на годишно ниво. Едноставно кажано, овде ги имате сите услови неопходни за квалитет и квалитетен високообразовен процес. Понатаму, лично од вас ќе зависи кој каде ќе стигне и колку ќе успее. Јас ве советувам сите максимално да се заложите и да станете дел од академската заедница. Бидете сојузници на сопствената земја на патот кон заедничкиот просперитет. Вашите успеси ќе значат прогрес за сите нас, за целото општество, за Република Македонија. Нека е со среќа почетокот и текот на новата академска година. Ви благодарам и посакувам успех.